15 декември 2017 година. Еве, убаво може да се види дека уште од вечерните часови во северните, северозападните делови ќе настапи наоблачување со врнежи од дожд и снег на повисоките места. Снегот може да се спушти на надморска височина од 500, 600, 700 метри. Поизразено ќе биде тоа во сабота, попладневните часови, вечерните часови и ноќните часови, сабота кон недела и во текот на денот недела. Ќе има врнежи во повеќе места од Република Македонија, некаде ќе бидат и поизразени, врнежите ќе достигнат некаде околу 40 литри на метар квадратен, ќе има засилен ветер со удари и до 80 километри на час. Снег има и на пониските места, 500, 600, 700 метри надморска височина, а на ниските места можно е да пројавува снег, меѓутоа тоа ќе биде занемарливо. Од понеделник ќе има на некаде и локални врнежи од снег, но ќе настапи стабилизирање на времето, но може убаво да се забележи дека и преку денот ќе има негативни температури под нулата, значи ќе биде доста, доста студено. Ете такво ќе биде времето во наредните денови над Република Македонија. Подетално во наредните метео објави. Следете не.